со закон се дава можност договор за вработување да може да се склучи на определено време и тоа со прекин или без прекин и тоа најмногу до 3 години. Во прашањето лицето јасно не наведува што сподразбира под активно боледување. Меѓутоа, во однос на тоа дали може или треба да се продолжи договорот за вработување, секако дека одлука треба да донесе работодавачот во зависност од потребите кои што треба да се реализираат за одредено работно место и дали работникот може да одговори на обврските кои се бараат за соодветното работно место.